Што тежи повеќе, дебелината или промената? Дебелината се мери во килограми, а сепак првиот чекор кон вистинска промена се чини дека е најтежок. Дебелината е видлива, додека проблемите на здравјето што таа ги предизвикува најчесто остануваат невидливи. Нивниот број е толку голем што може да исполни цел речник. Токму таа книга, наречена Најтешкиот речник, има вистинска тежина, но исто така содржи описи на 55 здравствени состојби што се појавуваат како резултат на дебелината и на прекумерната тежина. И што се случува кога оваа тежина ќе се појави пред луѓето? Таа предизвикува збунетост, љубопитност, но и желба да се направи чекор повеќе, за да се разбере дека промената се случува кога се добива поддршка. За Најтешкиот речник тоа беше обично копче, но во реалноста таква поддршка се добива од семејството, од пријателите, како и од стручните лица. Само така, секој што се соочува со дебелината може да го направи вистинскиот чекор кон промена. Круг на поддршка за тежината да стане полесна.